Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Православните христијани денеска го слават празникот Голема Богородица. Голем број верници ги посетија црквите и манастирите ширум државата со желба за здравје, мир и берекет. Средното општинско училиште Јане Сандански е единственото училиште на територија на Штип кое не формираше паралелки со помалку ученици оваа учебна година. Од слободни 202 места, запишани се 196 ученици, најмногу медицински сестри. Дејан Глинџарски е кандидат за градоначалник на општина Делчево од редовите на СДСМ. Вчера вечер беа презентирани нови 11 кандидати за градоначалници. Најдоцна до почетокот на наредната недела треба да бидат познати имињата за сите општини. Сообраќајна несреќа во село Облешево. Возило Мерцедес со кочански регистерски ознаки излетало од коловозот. Возачот пронајден починат. Се врши увид на лице место. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.